Тука сме во трансфузиологија на Штипската клиничка болница и разговараме со доктор Мери Шорова, кој што ќе ни одговори на прашањето колку и дали е здраво да се дава крв. Докторке, добре дојдовте во Вестите на Канал 5 и веднаш на почетокот прашањето кое што си го поставуваат обичните граѓани. Колку е тоа здраво да се дава крв? Па привилегија на здравите луѓе е да даруваат крв. Така да секој граѓанин кој е во добра обшта здравствена состојба на возраст од 18 до 65 години може да дарува крв. Дали секој може да дарува крв? Рековте здрав. На што подлежи тој? Секогаш дарителот подлежи прво на лекарски преглед, со мерење на крвниот притисок, мерење на хемоглобинот, пополнување на медицински прашалник и потоа, доколку дозволува состојбата, тој дарува крв. Има ли некои измени во организмот кога се дарува крв или се е исто? Тоа се измени кои што се во глобала кон доброто на дарителот, така да ние топло препорачуваме граѓаните да даруваат крв. Благодарам. Студио, ете го и слушнавме одговорите, дека сепак на вистина е здраво да се дарува крв и хуман гест е да се спаси нечиј живот.